Колешки, јас сум согласен дека треба да се бориме против криминалот и ајде да почнеме. Ајде прво да се соочи со правдата човекот кој што жив беше фатен, како бара евро за вицето и како бара евро за црквата. Ајде заеднички да ја водиме борбата против криминалот, аболицираниот криминалец Зоран Заев да го ставиме затвор. Ајде заеднички да ја исправиме оваа држава на прав пат и да покажеме дека заеднички можеме да излеземе напред. Еве овие луѓе кои што се огрешиле, да ги ставиме во затвор да одговараат за нивните криминални дејанија. Е, само тогаш, кога ќе дадете личен пример, ќе покажете и докажете дека вистински се борите против криминалот и корупцијата во оваа Република Македонија. А се додека ве води еден аболициран криминалец како партија, вие сте синоним за криминал и корупција.